Граѓани на Штип се жалат дека од јавното претпријатие ИСАР добиле повисоки сметки за ѓубрарина од она што очекувале. Според нив, во прашање не е цената, туку пресметаната квадратура. Септември месец покачија, сега за октомври па водата, во ѓубрарината па дупло. Што е тоа? Стварно е многу тоа. Од 200 на 400 динара само ѓубрарина за двор, плус за куќа, па стварно тоа човек не може да ги плати сметките. Кај мене беше 300 динара, сега 600 динара од септември месец. Тоа е срамота, исто си е двор, исто си е куќа, се си исто. Срамота и грота што го прават на народот. За директорот на ИСАР, Трајче Здравков, со можни мали исклучоци, стручните служби на ИСАР прецизно си ја вршат работата. Јавното претпријатие ИСАР ѓубрарината, односно исфрлањето на сметот од домаќинствата, го пресметува согласно одлука на Совет и цената за истото е 2,40 денари од метар квадратен за стамбена површина и 0,20 денари за дворна површина. Ако граѓани тврдат дека сметките не се реални, а од ИСАР дека е обратно, тогаш каде е проблемот? Тие податоци се пресметуваат согласно тоа колку сопственикот има квадратура, односно стамбена просторија, и истите податоци се преземени од релевантни институции кои што утврдуваат квадратурата на просторот кој што секој сопственик ја поседува. Доколку некој од нашите корисници има недоумици, слободно може да дојдат во просториите на ЈП ИСАР да приложат доказ, документ, имотен лист за својата имовина, односно за квадратурата која што ја поседуваат, и ќе извршиме увид и доколку има некој пропуст, истиот ќе го коригираме. За потсетување, по 15 години, ИСАР сметките за ѓубрарина пред извесен период ги зголеми и сега граѓаните плаќаат по 2,4 денари за квадратен метар стамбена површина. Мотивите за ова, како што велат од менаџментот на претпријатието, е претпријатието да се доближи до цената на реалното чинење на оваа услуга, со оглед на големите дефекти и проблеми за одржување.